Четворицата најдобри студенти со просек на 9 во трета година на електротехничка насока при Техничкиот факултет во Битола во наредната година ќе бидат стипендисти на МЕПСО и ќе добиваат месечна стипендија во вредност од 6.000 денари во време траење од една година. Со врачувањето на договорите за стипендирање на студентите практично се операционализира со работката која започна во февруари, откако Техничкиот факултет од Битола и МЕПСО склучија меморандум за соработка, која и предходно ја има. Сметавме дека е нужно и необходно да се дадат стипендии токму на овие млади луѓе. Значи, АД МЕПСО со заокружување на овој процес на доделување на стипендии на Техничкиот факултет веќе има 23 стипендисти во кои што инвестираме со оглед на тоа што сметаме дека токму тие се нашата иднина во енергетскиот сектор. Ние сме тука да испратиме порака дека знаењето секогаш се исплатува, дека тоа ќе им биде пресудно утре во животот и да ги мотивираме дополнително да вложат труд во своето образование. Тие треба да го исполнуваат условот над 9, кој што морам да напоменам за нашиот одсек, тоа е за респект и за почитување. Што се однесува до нивната понатамошна надградба, и ги поттикнувам да продолжат квалитетно да го извршуваат тој образовен процес, односно нивната надградба и заедно со нас да ја оправдаме, да го оправдаме епитетот на лидер на електротехничкиот одсек во Академската фела. За студентите е значаен поттик и понатаму да ги насочат своите знаења кон техничките науки. Стипендијата доделена од една успешна компанија како МЕПСО ни дава поголема самодоверба и поттик да истражуваме и да се надоградуваме на научни области поврзани со електроинженерството, длабоко надевајки се дека нашите способности, вештини и знаења стекнати во текот на образовниот процес ќе бидат вреднувани и ценети во оваа успешна компанија и после нашето дипломирање. Инаку, покрај стипендиите доделени на Техничкиот факултет во Битола, МЕПСО од 2012 година доделува стипендии на факултетот за електротехника и информатички технологии при Универзитетот Свети Кирил и Методи во Скопје.